Laparoskop na hiruške klinike se raboti za renoviranje na nekoliko prostori, kaj што порано ја памтам дека беше во катастрофална состојба. Се работи за инвестиција од околу 6 милиони денари, ако не се лажам, во кои што 1,7 милиони денари се донација од Народна република Кина. Така да ние ќе продолжиме и во Индино со промоција на одредени инвестиции кои што ќе бидат претежно во клиничкиот центар, меѓутоа и во болниците во внатрешноста на државата. Национални клиники е поеде на предниве штетите на наспиталите. Сега, ако имате прашање, директор, тоа да кажа. Да. Работници со работници поминуваат 18 и 24 часа на дежурство. Значи, идејата беше да се зголеми ефикасност на просторот, да се створи една поудобна средина, посветла средина, почиста средина, со што ќе го зголемиме целокупното искуство и ќе го подобриме целокупното искуство на пациентите во старост на пензија, така да со постоечкиот кадар, кој што не е доволен, моравме да направиме една внатрешна реорганизација за да го намалиме чекањето на наоди. Се работи втори смени, се работи викенди, тоа е добра волја на луѓето кои се позади мене, морам да им се заблагодарам. Доста расчистивме од заостанатите наоди, имаме уште малку работа, за да застанеме на здрави нозе и да се организираме поинаку. Чекањето сега во моментов не може да ви кажам точно колку е, но е многу помалку од предходно. Сигурно е преполовена е работа во данни. Само треба, ја се надевам повеќе од половина од овие кои што се договорци, ќе донијат решенија за работа, со тоа што ќе отвориме простор и за други договорци, бидејќи имаме огромен дефицит. Кај да одам во Македонија, во сите градови, во сите болници, првата и најголемата жалба од сите работодатели на здравствените јавни институции е недостаток на средномедицински и кадар, меѓутоа и на доктори, посебно по одредени специализации кои што веќе неколку пати се